бараме веднаш да се исплатат платите на вработените. Платите во јавните предпријатија постојано доцнат, а раководството на власта во заминување не наоѓа трајно решение. Моментално, вработените во македонски железници инфраструктура ја бараат својата втора половина од платата за декември, а вработените во македонски железници транспорт ја чекаат јануарската плата. Требаше да се случи штрајкот за да стигнат само најавите за исплата на половина плата.